Ајде, здраво на сите. И добре дојдовте во уште еден есенски влог. Додека јас ги снимам овие есенски влогови, есента ќе заврши. Искрено имам чувство како да завршила, затоа што некако многу студи, не знам што е ова. И како што можете да приметите, сум на стината и сум на стината веќе од средата, четвртокот и петокот не бев на училиште. Сега часот е, еве да ви кажам, сабајле станав, станав во 6:20, требаше во 6, во 6 ми беше алармот. Сега е точно 7 часот. Океј, еве сме, вестите во позадина, сори. Средив малце колку што можев тука. Така да сега, ајде да направиме еден чај. Еве, чајот го пијам, by the way, со мед во последно и само мед. Денешниот ден ќе ми биде многу напорен, ќе видите вие самите дека нема ништо да ви снимам, буквално. Нешто ако ви снимам, треба колку да видите дека учам, затоа што има многу за учење. Океј, еве сме. Сега е 9 без 2. Да, така да одиме во 10:30. Сега одам одма да се облечам, затоа што малце ми студи во пижамиве, некако не се дебелки, сите што ги имам. Инаку да, еве, сега дека спомнав пижами. Ќе гледате Temu haul не знам кога, искрено. И ги носам овие сиви фармерки што си од траперки, тоест што си ги купив од Sinsay. Значи, зошто нема избори на фармерки нигде? Што е ова? Значи, јас се борев неколку, значи, недели барав, со недели барав фармерки какви биле да земам. И на крајот со овие завршив. Убави се, значи, ама многу тешко ги најдов. Ова е многу дебела и многу квалитетна. Зошто луѓето се брзат да дојде зимата? Значи, чекај. Чекајте малце. Есента да поуживаме и во неа и таа е годишно време. Чекаме да дојде комбето. Поминаа 500 комбиња и јас се стресирав тука. Оти не можев, не стигнав да јадам ко човек. Ете го комбето. Браво. Браво. За Битола. Есенски ливчина, есенски ливчина. Стигнавме, стигли смо. Имаме сега пауза, одиме на WC малце. А така да, да. Само што влегов дома, да видиме утре што тестови имам. Утре сме вторник, океј, утре имам еден. Овој ми е прелесен, пет лекции беа, веќе ми се научени. Само треба да си повторам, многу нормално. И толку, после за среда. Значи, можам сега да земам да учам нешто за среда, што е. 2:36, оти толку време. Многу касно не се најдовме. Професорот по пракса денес, на пракса кога бевме, нели, ни кажа дека ќе имаме во петок, треба нашиот клас да се одберат две-три ученици, ученички или ученици, пошто имаме, нели, само четири. Да, само четири машки во класот од 23. Да одбериме кој сака да, некој да оди да презентира, треба на некои деца што ќе доаѓаат кај нас. Ќе да одам да јадам и се гледаме после. Ми се стемна. Ми се стемна. Сега одам да учам уште малку, телефонот ќе го ставам на пола, затоа што нема батерија и Добро утро на сите, здраво на сите. Денес е другиот ден. Еве, здраво и од мацка. Опкружена со мачиња и кучиња, ако слушате во позадина. Денес одлучив да снимам малце поинтересно. Боби е навистина досадно маче, ама добро, го разбираме, мало е уште. Еве го Боби. Гледаме откако ќе сум готова. Океј, шминката е готова. Малце ќе треба да заминам да го видите мојот аутфит. Еве фризурата прво. Бидејќи ми беше малце, не знам зошто, оној Wash and Go шампонот воопшто не е добар. Тоа да ви го кажам, ако случајно сакате да користите, многу ја мрси косата, премногу. Значи, ума ми се, еве, сега почна ми се мрси тука. Во неделата се капев, вчера беше понеделник. А сега аутфитот да го видите. Овие сиви фармерки, ова е сива блуза со долги ета. Ова убаво палтенце и баш одговара со фризура, ова не знам што ми падна. Ништо не ми падна. Ова не првото дрво вакво. Ала. Одиме на училиште, јеј! Ајде, повелете, јас сега отворам. Сега сме на мал одмор. Вода. И за јадење премиера. За парче. Превкусно. Нема никој? Нема никој. Ајде. 9 од 10. Не беше топло, ќе беше 10 од 10. Голем одмор. Затвориме ти дупка. Сега имаме со класната. Така? Да. Леп комото си направам ти не ми траи. Моментално повторуваме, оти сега треба да правиме тест. На седми час направивме дека не се превозот и немаме време кога да. Look at my cute тетратка со Том и Џери. Инаку, да, објаснам. Гласаја за претседател или не, потпретседател, нема врска. Сега ќе ви покажам листата, тоест на табелата што пишуваше класната. Еве сум и јас. Значи, мене ме одбра, овде има седум, овде осум. Ама ништо, дека со превозот сум и нема да можам, затоа во четврта. Искрено, ако нема врска, мене ми беше малце и страв да сум претседател, затоа што не знам како е. Мислам дека е голема обврска. И сега сум и потпретседател. Така да, да. Еве првата лекција, значи премалце е за учење и вака ако сакате да прочитате, препросто е. Еве првата лекција, значи две страни, мислам една, ама најте од двете страни. Еве втората, на третата и четвртата се прекратки. Еве ова втората, сита. Еве трета и еве четврта. И еве петта. Петта малце подолга, најдолга од сите, ама нема врска. Нема никој во училница. А така да, да. Вчера не ви снимав колку пишев за учење, не знам, може четири страни, повеќе. Секој ќе сме дома пак треба учење, немам батерија, иначе затоа и не ви снимав нешто многу денес, еве 15 проценти имам. А така сега да не досадувам многу, се гледаме после. Ќе ви кажам ако го правиме тестот и што добивме, ако ни го прегледа, мислам дека ни го прегледа. И завршивме, направивме тест. Се напишав, мислам дека ќе добием петка. Не мислам, туку сигурно. Синско навечер. Кучето од претходното видео се го петнувавме. Ете кој те не чува. Одиме по скратен пат. Не скратува многу, ама ајде. Да речиме. Значи, се на пешачки, не на пешачки, на улица поминувавме и кучето пред нас помина и виде дека нема коли. Ни даде сигнал и ние поминавме. И тоа беше тоа од овој влог, се надевам дека ви се допадна. Денес сме петок, ја презентиравме презентацијата, помина океј, слики се уште нема, сакав да ви ставам, ама нема. Да, така да, ако сакате случајно да видите, сигурно ќе има слики. На Facebook профилот на Јован, дали Јован Калаузи. Да, така да, тоа беше тоа, се надевам дека ви се допадна. Не заборавајте да ставите лајк, да се сабскрајбнете за повеќе вакви видеа и се гледаме во наредното. Your love is rated X. That means you're extra, extra.